Ревијалниот натпревар во мал фудбал на 28 април помеѓу победничката екипа од минатата година и припадниците од специјалната единица Волци ќе го најават почетокот на овогодинешниот меморијален турнир Миле Јаневски Џингар во Македонска Каменица, кој ќе се одржи од 4 до 21 мај. Општина Македонска Каменица секоја година го организира турнирот во чест на херојот Миле Јаневски Џингар, кој трагично загина кај селото Вејце Тетовско во воениот конфликт од 2001 година, а Средното општинско училиште во Македонска Каменица го носи неговото име и го одбележува својот патрон празник. Тој ден како значаен за општина Македонска Каменица, започнуваме со меморијалниот турнир Миле Јаневски Џингар. На 28 април ќе биде ревијалниот натпревар, а од 4 мај започнува со активности тој турнир. Ќе трае некаде до крајот на месец мај. На најмасовниот турнир во Источна Македонија, во кој учествуваат над 250 учесници, застапени се неколку дисциплини: мал фудбал, ракомет, кошарка и пинг-понг. За најдобрите, Општина Македонска Каменица и градоначалникот Дарко Митевски обезбедија и соодветни награди. Повеќе од 250 учесници ќе имаме на тој турнир, кој што е еден од најпопуларните во Источна Македонија. Како и секоја година, и оваа година за најдобрите, од кои што ќе постигнат најдобри резултати во сите дисциплини спортски, и оние кои што постигнувале добри резултати на натпреварите во основното и во средното училиште, ќе организираме, значи, тродневна екскурзија, како и секоја година, која што ја правиме во некоја од земјите во опкружувањето. Очекуваме огромна посетеност, како и претходните години, се надеваме дека ќе имаме едни добри спортски активности во периодот на месец мај. Пријавувањето за учество на турнирот започна од 20 април, а ќе трае за мал фудбал до 1 мај, а за останатите дисциплини до 15 мај. Право на учество имаат граѓани и спортски екипи од Македонска Каменица, кои во својот состав нема да вклучат повеќе од два натпреварувачи од другите општини.